Почитувани и драги гости, имам особена чест и задоволство да го отворам денешниот настан Autodesk Digital Transformation Day Скопје 2022 година во организација на Smart Solutions како авторизиран Autodesk партнер во Македонија и компанијата Tech Data, која што е глобален Autodesk дистрибутер и задолжен е исто така и за нашата земја. Со оглед дека одамна немало Autodesk настан конференција од овој тип во нашата земја. Би сакал да изразам мојата голема благодарност до Tech Data на нивната подршка за организација на овој настан и се надевам дека оваа подршка ќе продолжи и во иднина за организација на овој тип на настан. Исто така, голема благодарност до комората на овластени архитекти и овластени инженери, Асоциацијата на архитекти на Македонија и до Семос Едукација, кој што исто така ни пружија голема подршка во организација на овој настан во смисол на присутност и да опфатиме што поголем број на луѓе со поканите. Исто така, на крај би сакал да изразам голема благодарност до презентерите кои што прифатија да бидат дел од овој настан и секако до сите наши колеги и надворешни соработници кои што возможија да се случи настан. Мислам дека имаме убава интересна програма и се надевам дека ќе уживате во предавањата на искусни професионалци кои што ќе ги споделат со вас инспиративните искуства поврзани со BIM технологијата. Јас подготвив кратка презентација, која што во првиот дел е накратко за компанијата, за Smart Solutions, а потоа накратко ќе се осврнам на бизнис аспектите на имплементација на BIM во една организација. Во однос на Smart Solutions, компанијата е формирана во 2000-та година, поточно од првите почетоци се од 1995-та година, како дел од семејна фирма. Значи, веќе сме 27 години присутни на македонскиот пазар. Се обидуваме како компанија да понудиме комплетни информатички решенија, значи тука вклучува и хардвер, и софтвер, и услуги. Во однос на работењето на компанијата, би можел да го поделам на неколку компоненти. Тоа е системска интеграција, значи комплетна имплементација на IT системи, хардвер, софтвер и услуги, повторно консултантски или професионални услуги, одржување и подршка најкомплексни IT системи кои што претходно или ние или некој пред нас ги има имплементирано. И од време на време учествуваме во развој на апликативни софтверски решенија. Во рамките на системската интеграција испорачуваме IT опрема и софтвер од светски познати компании, меѓу кои најпознати во однос на софтверскиот дел се Microsoft, Autodesk, Adobe, Symantec, Broadcom, Veritas и така натаму, додека во хардверскиот дел клучни партнери ни се Hewlett-Packard Enterprise, Dell, Cisco и така натаму. Накратко за клучните партнери, значи за Dell го покриваме целото портфолио, значи и сервери, и бизнес десктоп, и лаптоп компјутери, работни станици, фаервол производи и така натаму. Тука би ги нагласил работните станици, кои што предпоставувам добар дел од вас и ги користат во работењето. Значи, тоа се малку помоќни компјутерски системи кои што ги препорачуваме за работа со Autodesk софтверот и решенијата. Малку се поскапи, меѓутоа на долги стази ефикасноста и продуктивноста е многу поголема со овие работни станици. Истото се однесува и за Hewlett-Packard Enterprise и за Hewlett-Packard. Исто
целото портфолио го нудиме во, во нашата програма. И она што е исто така битно, дека и Хјулит Пакард исто така има одлични работни станици кои што се еквивалентни на предходно споменатите дел работни станици. Тука на крај би го спомнал и Microsoft. Повторно го покриваме, речи се, целото портфолио. Значи, тука, освен што нудиме продажба, имаме услуги на имплементација и комплетна постпродажна поддршка, одржување и така натам. Сега доаѓаме и до Autodesk, како еден од нашите исто така клучни партнери. Партнери сме на Autodesk од 2010 година, значи веќе 12 години, и исто така го покриваме целото портфолио, целото нивно портфолио кое што е достапно за нашиот регион, за, за Македонија. Значи го покриваме портфолиото кое што се однесува и на софтвер за архитектура, градежништво, и софтвер кој што се однесува и на машинската индустрија, и софтвер кој што се однесува на индустријата за, за забава, значи филмска индустрија. И тука би ги спомнал, индустриските Autodesk индустриските колекции или Autodesk Industry Collections, кои што се специализирани за одредена индустрија. Значи за архитектура, инженеринг и градежништво имате токму таква колекција, AEC или AEG колекција. За машинската индустрија исто така постои посебна колекција која што е баш за таа индустрија наменета, значи за дизајн на производи и производство, и за филмската индустрија, за компјутерски игри, за значи индустрија за забава, постои исто така Media and Entertainment Collection. Идејата со овие колекции е дека доколку ви треба повеќе од еден софтвер, повеќе од една апликација, многу е поисплатливо да се купи целата апликација, отколку да се купуваат производите поединечно. Во однос на Autodesk, што можете да очекувате од нас како партнери на Autodesk во Македонија? Значи, нудиме поддршка при имплементација, односно и постпродажна поддршка. Доколку се работи за некое покомплицирано решение, тогаш се формира тим кој што може да ви понуди консултантски и професионални услуги. Доколку се работи за некои поедноставни решенија, инсталација и така натаму, исто така можете да сметате на нашата поддршка и таа во 100% случаи е и бесплатно. Се разбира, со купувањето на Autodesk легален софтвер добивате и од Autodesk и техничка поддршка токму при инсталација и имплементација на некои решенија. Меѓутоа, секако е секогаш полесно да се јавите локално на нас како партнер, да ни се обратите за поддршка и за помош. Исто така, оно што исто доста често го правиме, ги охрабруваме сите корисници да нивните вработени поминат низ обуки соодветни, и тука имаме долгогодишна и тесна соработка со СЕМОС Едукација. СЕМОС Едукација е авторизиран Autodesk центар за обука во Македонија, и секогаш, пак ќе кажам, нашите клиенти им препорачуваме да нивните вработени ги поминат соодветните обуки. Да, во однос на маркетинг, продажните и едукативните активности, гледаме да постојано ги едуцираме нашите клиенти за новите производи и решенија, организираме настани од овој тип, вебинари, конференции, презентации наменети за одредени производи и решенија. Исто така, секогаш ги советуваме нашите клиенти во предпродажба и во продажба да го изберат вистинското решение што навистина ќе одговара на нивните потреби. И на крај, повремено, Autodesk има промотивни кампањи, одредени производи се на попуст, и исто така тие се
спроведуваат и во Македонија. Во вториот дел, ова беше првиот дел наменет за Smart Solutions, генерална презентација. И сега во вториот дел ќе се осврнам на кратко на бизнис аспектите на имплементација на BIM во една организација, компанија, институција. Имплементација на BIM или премино во BIM може да изгледа како застрашувачка задача, значи како монументална задача што треба некоја организација да помине. И заради тоа успешната имплементација на BIM изискува внимателен и структуиран пристап кој што ги зема во предвид сите аспекти на функционирање на една фирма, почнувајќи од визија до лидерство во компанијата и продолжувајќи со вработените кои што треба да го применуваат BIM во секојдневните проекти, односно во секојдневната работа на нивните проекти. Во што се состои моќта на BIM? Моќта на BIM е во тоа што им овозможува едноставно на архитектите, градежните, машинските и електроинженерите кои што се вклучени во градежништвото и архитектурата да соработуваат на координирани модели, давајќи им на сите подобар увид како нивната работа се одразува на целиот проект. На крај помагајќи им да работат многу поефикасно. Се разбира, имплементацијата на BIM ќе влијае на вашиот бизнес и вашите процеси, како и на вашите технолошки алатки. Треба да бидете свесни дека примената имплементацијата на BIM во основа ќе смени некои работи во вашето работење. Значи, со тоа што ќе бидете свесни како BIM-от ќе ги смени вашиот бизнес, процеси и технологијата, ќе знаете како да го позиционирате и да ги искористите придобивките од BIM понатаму. Не знам дали се гледа, да, добро. Ова е еден слайд со истражување кое што е направено во Северна Америка за бизнес вредноста на BIM, за деловната вредност на BIM. И како што може да видите, значи во првата колона се придобивките за архитектите и тука може да се види дека 57% е намален бројот на грешките во документите и превидите. Потоа, оно што е исто доста битно, дека за 49% е зголемен обемот на бизнисот на компаниите. Понатаму, се гледа слайдот, така? Понатаму, сите компании кои што преминеле на BIM, значи, биле во можност да понудат дури 48% нови услуги, кои што до тогаш не ги нуделе. Овие проценти, овие подобрувања се, придобивки се исто така присутни и за останатите инженерски профили. А тука би спомнал во третата колона е кое што е истражување кое што е направено за собствениците. Оно што е најбитно кај нив е дека се намалени трошоците на изградба за дури 30% во според истражувањето и дека времетраењето на проектите е намалено за 22%. Значи, од бизнес аспект, само да напоменам дека оваа презентација е базирана на Autodesk препораки, Autodesk документ, кој што дава препораки како би можеле да од бизнес аспект да му пристапите на BIM. Генерално нема универзален документ, нема универзална процедура и патека која што една компанија може да помине за успешна за
која што гарантира успешна имплементација на, на BIM. Имплементацијата на BIM мора да е поддржана во, во целост од бизнисот, од менеджментот, од раководството. Значи, не може да биде само иницијатива на, на IT оделот или на оделот за истражување и развој, или да биде применета само парцијално на одредени проекти или, или на одредени помали активности. Меѓутоа, сите овие тимови може да иницираат, се разбира со, со поддршка на раководството, може да иницираат прифаќање на BIM преку пилот проекти, кои што пилот проекти може да ги измерат резултатите и да, ги, и да се увидат придобивките од, од BIM, кои што подоцна може да се применат на целата компанија. Без оглед колку е голем вашиот пилот проект, дали се работи за една или повеќе дисциплини, можете да, да имате придобивки од самиот, самиот работен тек на BIM имплементацијата. Од суштинско значење за успех на имплементацијата на BIM е концизна и добро артикулирана визија од раководството на самата компанија. Значи, визијата мора да изложи во главни црти што ќе постигне процесот на имплементација на, на, на BIM и прифаќањето на BIM во организацијата, кои се главните елементи на трансформацијата и како е, оваа еволуција ќе изгледа во различни фази. Значи, ова не е само визија, изјава за визијата, ова е опис каде BIM-от како компанија и организација ќе ве однесе понатаму, каде ќе однесе целата организација. Повторно да кажам, значи користење на водичи, користење на референции, водичи за имплементација на BIM стандарди е добра почетна точка. Меѓутоа, нема точно одредена процедура или патека која што ќе одговара на ситуација во секоја организација. За да бидат успешни во имплементацијата на BIM, на организациите им треба стратегија која ги зема во предвид, повторно да нагласам, нивните специфични потреби и деловни вредности. И заради тоа, од клучно значење би можело да биде соработката со некој консултант или соработник кој што веќе има искуство со, со BIM имплементација. Значи, истиот тој консултант или соработник може, тој ќе биде интегрален дел за успех на еден BIM пилот проект. За навистина да се искористат придобивките од, од BIM, раководството мора да, да биде во можност да, да го позиционира BIM во рамките на главните стратешки цели на целата организација. Како што реков и предходно, значи не може да биде иницијатива парцијално на, на одреден сектор или на IT или на одреден проект или активност. Добро е, добро е во, во целост да биде прифатено од целата организација. Во однос на мотивирачко BIM лидерство, значи BIM лидерскиот тим е веќе тој што мора да обезбеди визијата за BIM, која што е дефинирана, да биде преведена во акцијски план, кој, кој резултира во посакувани резултати и перформанси на, во согласност со организацијските стратешки цели. Со завршувањето на подготовките, почнувате со, со вашиот BIM пилот проект и BIM практичарите користат различни пристапи, вклучувајќи изработка на фиктивни проекти или конкурси, повторна изработка на некој неодамнешен проект, за да направите споредба, или започнување на сосема нов вистински проект. Uh,
Секој пилот проект треба да вклучува мерење на параметри по сите клучни фази за да се разбере како би има подобрено проектирањето и, или процесот на изград. Позитивните придобивки за сите учесници во процесот исто така треба да бидат документирани за потребите на пресметка на повраток на инвестицијата. Искуството на организациите вели дека како што завршуваат повеќе BIM проекти, а тоа веројатно ќе посведочат и предавачите во останатиот дел на конференцијата, како што проектите се завршуваат, како што се повеќе и повеќе проекти се завршуваат, тие се завршуваат и побрзо и подобро и се добива поголем поврат на инвестицијата. Како што беше случајот со преминот од цртање на 2D CAD, така да така и преминот кон BIM може да на почеток да придонесе за одреден пад на продуктивноста, меѓутоа тоа не треба да ве обесхрабрува, бидејќи откако ќе биде совладан системот, придобивките како што можевте да видите од претходните слайдови се доста големи. Тука исто така би сакал да напоменам дека вработените кои што ќе бидат задолжени за еве одреден BIM пилот проект, добро е да не работат во исто време на традиционални 2D CAD проекти, туку исклучиво да работат на тие BIM проекти за да не биде контрапродуктивно на учењето на новиот систем. При изработка на вистински проект, значи доколку вистински проект е опција, добро би било да имаме клиент кој што ги прифаќа новите технологии и има разбирање каква е ползата од изработка на проектот во BIM. BIM моделите нудат придобивки како управување со објектите по изградбата и појасно разбирање на оригиналната проектантска идеја во понатамошното користење на објектите. Добро, на крај ми заклучил дека BIM значи во секој случај голема промена. Отпорот кон промените е нормална човечка особина, но исто така и нашата потреба да напредуваме во начинот на кој што работим. Преминот кон BIM бара позитивна поддршка од менеджментот и од клучните луѓе, особено во поголемите организации. Проследена со поставување на прецизни очекувања на почеток на процесот, формулирање на планот и обезбедување на соодветно ниво на обука на вработените. Со почнување на помали проекти, преку подобрување на главните вештини и стекнување на искуство, транзицијата во BIM ќе се забрза со секој нов проект. На крајот би се осврнал на тоа што значи воведувањето на BIM за македонските компании. Како што можевте да видите и од истражувањето направено во Северна Америка, воведувањето на BIM во македонските компании е огромна изворедна можност за раст на компаниите. Како што видовте, голема можност постои за проширување на бизнисот во земјата, а посебно во странство. Според истражувањата, зголемувањето на проширувањето на бизнисот оди дури до 50%. Исто така, овозможува работа на по-комплексни проекти. Понатаму, проширување на вашата понуда со нови услуги. Повторно, ако се навратиме на тој слайд со истражувањето, значи дури до 50% ќе ги проширите вашите услуги. И на крај, значи, сите проекти, откако ќе се совлада BIM како технологија, како систем, тогаш се разбира и проектите и побрзо, и попродуктивно, и поефикасно ќе бидат завршувани. Ова е на крај, значи нема потреба од инвестиции во IT инфраструктура за сета колаборација, координација, се грижи Autodesk. Значи, веќе сето тоа е поставено во клауд, сето тоа е веќе дефинирано, значи нема потреба во
инвестиции од, од ваша страна во IT инфраструктура. Со овие би ја завршил мојата презентација. Ви благодарам на вниманието.